Во оваа емисија се дружиме и разговараме со познатата пејачка Александра Јанева, инаку и минатогодишна победничка на Макфест. Пред се добар ден, добре дојде во студиото на телевизија Ултра. Добар ден, добро ве најдов и благодарам на топлиот пречек и на гостопримството. Драго ми е што сум овде. Да започнеме со твоите почетоци. Како се пронајде во музичките води и како започна таа приказна? Вака пеам уште од многу мала и долго време размислував како да се представам пред пошироката публика и сите наши песни беше едно шоу кој што ми беше доста примамливо и решив да се пријавам. Па таму заедно со уште две девојки од Струмица како тим успеавме да стигнеме до врвот, до првото место. И оттаму всушност ми се отворија повеќето контакти и ме забележаа повеќе композитори. И Ристо Самарджиев беше дел од жирито на една финална вечер и тој си го исполни всушност неговото ветување да ми напише песна и текст. И таа песна и текст ги искористи на Макфест во 2013 и мислам дека тогаш сите всушност ме запознаја мене на Макфест 2013 со Врати ми го сонцето. Така, тогаш всушност да, и сите дознавме која е Александра Јанева, таа песна ти беше и првиот хит. Еве да разговараме малку и околу Макфест, но пред себе сакала да те прашам како се чувствуваше за прв пат на сцена. Дали тоа беше за тебе нешто, не знам, страшно, дали имаше трема или сепак поради тоа што пееш од многу мала не се чувствуваше? Јас се уште имам трема и до ден денес за тогаш не можам ни да се сетам колку сум имала трема, меѓутоа знам дека бев навистина возбудена и на некој начин малце во шок. Не знаев што ќе се случува, како ќе се одвива, немав никакви претходни искуства со фестивали, немав искуства од постари пејачи и повозрастни и баш отидов онака спонтано. Меѓутоа, навистина беше убаво, имаше доста дебитанти, публиката беше многу топла, сите насмејани, така што навистина убаво си поминав и до ден денес имам убави спомени од таму. Така. Макфест ти беше, значи, некој вид на одскочна даска. Да разговараме за првиот настап, а и за минатогодишниот настап, каде што победи. Првиот настап ми беше малце несигурен. Се уште не бев свесна со што, во што се впуштам и веќе после 3 години решив дека морам да се вратам многу посигурна или многу позрела на сцената и мислам дека тоа го доловив за 100 години, затоа што и самата песна е за една љубов на една жена, веќе не мало девојче кое што се појавило на 18 години, но веќе една позрела жена, така што Ристо ми каже: девојко, внимавај како ќе отпееш оваа песна. Многу ќе влијае тоа врз самата интерпретација. И сите тоа ми го кажа, ти се појави како нова Александра која што претходно ја немавме видено. И мислам дека тоа е всушност патот на еден пееш, постојано да напредува, да се надоградува. Така. Јас би сакала еве гледачите да го погледнат твојот настап на Макфест минатата година, па да продолжиме со разговорот, да ја видиме победничката песна и како Александра изгледаше. За мене, сестро, не плачи, остави, ке помине, солза не вреди, насмеј се, срце сретно беше љубов, сега знам и љубовта што небо. Звезди да ми сокрија, срце
plači, jedna ljubav me za 100 godini, za 100 godini. Ne plači za mene, sestro, ne plači, ostavi, che pominje, solza ne vredi, nasmej se, srce sretno je, beše ljubav, сега znam i ljubav ta što je. Nebo da pokrija, zvезди da mi sokrija, srce večno kego imam sada živem, svakojnik so nego, sad mi spomeni, srce sretno je, sestro ne plači, jedna ljubav me za 100 godini. Nebo da pokrija, zvезди da mi sokrija, srce večno kego imam, sada živem, svakojnik so nego, slatki spomeni, srce sretno je, sestro ne plači, jedna ljubav me za 100 godini, za 100 godini, za 100 godini, jedna ljubav za 100 godini. Hvala mnogo, Štip. Го погледнавме моćниот настап на Александра Јанева на Макфест, а сега продолжуваме со разговорот. Одличен настап, затоа и нели е првото место. Да разговараме еве сега околу другите настапи. Каде настапуваш, каде се представуваш? Периодов не сум многу активна со настапи во живо, единствено тоа во мојот роден крај во Струмица, затоа што сум посветена, нели, нормално на факултетот, имам обврски кои што ми ги бара и повеќе околу снимање песни и сконцентрирана сум на создавање, нели, на авторска музика. Така што затоа и периодов, нели, имав неколку синглови поред и тоа и ќе продолжам да го правам во иднина. Така, го спомена факултетот, интересен спој на нештата, музиката, нели, како прва љубов твоја и своите настапи и песни, но студираш стоматологија. Како ги поврзуваш овие две нешта? Јас ќе кажам, кога во една професија научиш да бидеш одговорен, ќе научиш за секоја професија, така што уште како мала почнав со настапи, со ангажмани со музиката и уште тогаш морав да правам компензации со училиштето и со музиката, па така и сега. Кога нешто се мора, а музиката е нешто со кое се будам и со кое заспивам, без тоа не можам, така што стоматологија учам, меѓутоа по времено си пеам. Така, значи си ги спојуваш овие две нешта и учењето ти е со песна. Да, кога нешто се сака, така, се може. Ќе си најдеш време. Спомена дека ете периодов се активна со важење на нова авторска музика, нели, твои синглови, имавме можност да слушнеме нови. Најновата е "Зошто баш ти?" Да разговараме за оваа песна. Да, сите ме прашуваат зашто баш таа песна. Како мала многу ја сакав на неа, поготово низините песни и навистина многу ги слушав и таа песна ми беше вака останата во сеќавањата. И цело време си размислила, баш би сакала да ја препеваме, да видам каква преработка нели би направила и
му ја спомнав идејата на Иле Спасев, тој го направи аранжманот, сакаше да направиме нешто модерно, јас бев за. И мислам дека направивме одличен проект, многумина и не ја препознаваат дека тој всушност песна Така на и јас Ноне, не ја препознав. затоа што има комплетно нов аранжман и можам да кажем дека зошто баш тие почеток на едно ново скалило моје, каде што ќе покажам нешто поразлично, ќе покажам авторска музика со помодерни аранжмани и мислам дека и натаму ќе се движам во иднина. Така, дали во план е и албум? Да, секако, тоа го најавувам веќе некое време, меѓутоа дали ќе биде 2018-та, ќе видиме, јас се трудам да биде што побрзо, веќе има 2 песни необјавени, се чекаат уште неколку, во тек се подготовките, така што се надевам дека следната година ќе има веќе еден деби албум. Така. Сега би сакала ете да ја слушнеме и зошто баш ти, да видиме дали гледачите ќе можат да препознаат за која песна станува збор и да го погледнеме и спотот, па продолжуваме понатаму се разговорот. Беше со љубов препона, сега сме во неа, сами јас и тагата, милион прашања, а во секое од нив дали ме мислиш и со кого си? Зошто баш ти ми требаш, а нигде те нема секој ден? Откако веќе јас не те гледам ни на сон, тагата во срцево си го нашла својот дом. За мене времето како да застанало, се што сме биле се минато. Зошто баш ти ми требаш, а нигде те нема секој ден? Без тебе ме казна голема. Зошто баш ти ми требаш, кога срце ти немаш секој ден? До малку ти ме убиваш. Човек на секе навикне, само не и срцево тешко му е без тебе. Дали бевме вистински, а во време погрешно, кој да знае, ке ни каже времето. Зошто баш ти ми требаш, а нигде те нема секој ден? Без тебе ме казна голема. Зошто баш ти ми требаш, кога срце ти немаш секој ден? До малку ти ме убиваш, убиваш. Се враќаме во студиото, ете го погледнавме и најновиот спот на Александра Јанева, зошто баш ти. Да разговараме и околу спотот, како се одвиваше снимањето, како настана идејата да биде токму ваков спотот. Да, разговаравме за ова пред малку и баш мислам дека ова е најмакотрпниот спот кој сум го
издржала затоа што се снимаше после полноќ, инаку се снимаше во Струмица, во Концепт кафе, кој што се моја главна поддршка уште одамна. И меѓутоа имав навистина убава соработка, го снимаше Ѓорги Вацев, дечкото е многу креативен, супер за соработка. И мислам дека иако се снимаше нели до сабајле, иако бев уморна, се заврши на крај со една широка насмевка, затоа што направивме нешто што најважно од се што мене ми се допадна, а и нели после на моите пријатели, на сите оние кои ме слушаат, на моите фанови. Така, тоа е најважното, преценили самата да го сакаш тоа што си го направила, за да може да го сакаат и другите. Кажи ми, кој е твојот став во однос на македонската музика, колку имате простор како артисти да бидете тоа што сте, или морате да се прилагодувате според она што се тражи? Јас ќе кажам дека секогаш е едно прилагодување, колку и да си добар, колку и да си талентиран, мораш да се прилагодуваш на она што се слуша, на она што се врти. По радијата ние сме генерално еден мал пазар, немаме простор за промоција. Моментално најголемиот простор за промоција ни го даваат социјалните медиуми. Знаеме дека телевизиите се поретко не пуштаат, радијата исто. Еве ретки се ваквите луѓе како вас и ваквите телевизии кои што нели ни даваат простор за гостување во емисии, меѓутоа пак ќе кажам, ако нешто сакаш, не можеш да се откажеш толку лесно и верувам дека иако е долг или трнлив патот, дека ако сакаш и се трудиш, дека еден ден ќе успееш. Дали овде, дали надвор од границите на оваа земја. Така, сепак мора да постои нели светлина на крајот од овој темен тунел. Така. Од твоите почетоци до сега, до денешен ден, колку си задоволна од својот напредок и во однос на тоа како ти се поставуваш према музиката и каква музика правиш? Јас секогаш барам повеќе од себе, иако нели кога ќе се навратам пред 4 години кога професионално нели почнав со ова да се бавам, имам зад себе песни, имам зад себе многу настапи, меѓутоа секогаш сум желна за повеќе и мислам дека тоа е она што ме оддржува, таа амбиција за повеќе и се трудам некако да се појавувам во различни нели варијанти, од балади до брзи динамични песни, појаве сега некои модерни звукови, ки има уште поразлични стилови. Воглавно сакам да експериментирам, сакам да се менувам и ја сакам музиката и мислам дека навистина нема граници во тоа што сакаш да го правиш. Настрана од тоа што го правиш ти како музика, што највеќе сакаш да слушаш, кои стилови ти се омилени, па можеби еден ден би се пронашла и таму и како артист? Најмногу слушам сепак поп, затоа што тоа и ми треба, нели, и за настапи, и за следење на некои трендови. Меѓутоа, понекогаш знам да слушам хип-хоп, знам да слушам електроденс ствари. Забележав на YouTube интересен кавер на песна од Еминем. Тука нели таа љубов? Тоа беше, мислам дека во средна школа со хорот, таму бев некој солист. И беше доста доминантен настап и забележан. Едноставно нема граници. Мислам дека можам се да слушам и се додека слушам музика сум окей. Така, тоа е најважно, да има музика, нели? А така, сега би сакала да слушнеме уште една твоја песна Најмило моје, која ни е и нас хит по телевизијата, па да продолжиме со разговорот уште малку, да не верувам дека постојат гледачи што веќе не слушнале нешто твое, но сепак да се потсетиме што работиш и што пееш. Еве ме пак, ко сонце без зрак, ко рамка без слика, пред тебе стојам, прекривам трак, да не видиш знак, од тага што блика, без да бројам. Штом ке помине се и ке бидеме сами, ке пробаш да се смениш ти, штом ке помине се и друга тело ти гали. Срце чува спомени, бараме утеха, чекаме крај, во душа во пекол не постои рај, што некој губи, некој добива се, драги веќе
slika, pred tebe stojam, prekrivam trak, da ne vidiš znak od tada što blika, bez da brojim. Štom ke pomine se i ke vide me sami, ke probaš da se smeniš ti. Štom ke pomine se i druga te odigali, tur srce čuva spomeni. Para me uteha, čeka me kraj, pod dušavo pekom ne postoji raj. Štom nekoj gubi, nekoj dobiva se, dragi vekende, da sve što sme značile mu s nebova sjaj. Ni zmagla od someži se nadzira kraj, ne ljubi srce što skršeno je i da sada ne može. Ko skršen časovnik, denot stoji ne minuva. I ona što ne dvoji, ni vreme nego lekuva. Bara me uteha, čeka me kraj, od dušavo pekom ne postoji raj. Što neko gubi, nekoj dobiva se, dragi vekende, da sve što sme značile mu s nebova sjaj. I zmagla od someži se nadzira kraj, ne ljubi srce što skršeno je i da sada ne može. Еве ме пак, ја слушнавме, грешка не беше најмило мое, но уживавме во оваа песна. Ќе продолжиме да слушаме музика од Александра Јанева и кога ќе заврши разговорот, но пред се да продолжиме со Александра да видиме уште нешто. Ме интересира кои се твоите планови за понатаму, што освен албумот нели што го најавуваш, каде се гледаш себе си еве за 5 до 10 години? Вака, да почнам од оние планови кои ги имам еве сега за летото. Она што веќе со сигурност можам да го најавам е еден концерт кој што ќе биде во склоп на Струмица Open Festival, мој солистички концерт на кој ќе гостуваат и пријатели од македонската естрада. Дали ова ти е за прв пат солистички концерт? Ова е втор концерт, да. Истиот се, тоест не истиот, меѓутоа уште еден се случи лани, великденски хуманитарен концерт пак во Струмица. И сега годинава ќе биде во август, на 9 август, така што сите кои што патот ќе ги води на кај Струмица во тој период можат да дојдат и да слушнат. Она што можам да го планирам за себе се уште многу песни и нормално освојување на нови пазари. Така, тоа е најважно. Дали планираш и понатаму на Макфест да се појавуваш со нова песна? За годинешниот Макфест конкретно не конкурирав, меѓутоа не знам, навистина ако има добра песна, можеби и пак ќе се вратам на фестивал. Така. За останати фестивали во иднина верувам дека ќе ги има, нели? Верувам дека се поретко ќе ме има на фестивали поради тие неколку работи кои што се случија, нели, изминативе години. Меѓутоа сигурно ќе ми има со нови песни, така што нема и нови да солистички отсуствувам. концерти, нели, што е најважно. Ете си настапувала, нели, на повеќе места, но која публика би ја извоила како најгостопримлива и најдобра? Верувам дека и струмичани, нели, како твои луѓе, секогаш небаво е дома. Подобар, нели, нема подобра публика од она во родниот град, меѓутоа сум доста изненадена од тоа како реагира битолчени на мене, од Охрид и од Скопје. Кои песни твои највеќе ги слушаат? И нормално слуша? Штип, да не ги заборавам Штип, значи Штип ми се најголема поддршка кога ќе се појавам на Макфест, стварно. Така. Кои песни ги сакаат најмногу? Кои песни ги тражат
од твоите кои ги знаат? Најмногу ги знаат Врати ми го сонцето и еве ме пак. Тие се Она ултра дебитантската, хитовите, нели? И така. Значи, плановите се такви, те очекуваат многу, нели, нови песни, ќе слушаме уште многу од тебе, да се надеваме дека ќе имаш и огромен солистички концерт за цела Македонија, нели, во некоја огромна сала, секако тоа доколку се сака и сама кажа дека се може. Сега за крај би сакала, еве, доколку можеш, за гледачите нешто да им запееш, нешто за убав ден да имаат, нешто што ти се допаѓа и на тебе, а веруваш дека и на нив би им се допаѓало. Ајде, ќе слушнеме уметничката на Макфест од 2013 година. Ајде. Не враќај спомени, солзи исплакани, не враќај ги ноќите, долги неспиени, не враќај ја надежда, Бога во срцето, едно ти врати ми го сонцето. Браво, одлично беше. Верувам дека гледачите уживаа како што уживав и јас. Убав начин да се разубави еден дените. Јас ти посакувам многу успеси, ти благодарам на денешниот разговор, што дојде дури до тетовоете да не запознаеш со сето она што го планираш, сето она што го правиш, па да се надеваме дека ќе те гледаме и во иднина со нови успеси, нови песни, нови промоции. Ти благодарам на поканата, пак би дошла. Навистина ми беше задоволство и се гледаме пак во наредна. Се гледаме пак, тоа секако. Почитувани гледачи, тоа беше денешниот разговор со прекрасната Александра Јанева. Ја слушнавме на крај и во живо. Продолжуваме со незина музика и јас тука се одјавувам. Се надевам дека уживавте. Се гледаме повторно утре во истиот термин, а до тогаш останете со програмата на телевизија Ултра и имајте пријатен ден.